Во просториите на Центарот за развој на југоисточниот Плански регион беа подпишани договори за изградба на две прифатилишта за бездомни животни, кои ќе бидат лоцирани во Струмица и во Гевгелија. За изградбата на прифатилиштето во Обштина Гевгелија, Центарот одлучи и склучи договор за изградба со изведувач од владевци, додека за изградбата на прифатилиштето во Струмица, Центарот за развој на југоисточниот Плански регион подпиша договор со изведувач од Вевчани. Изградбата на двете прифатилишта е овозможена благодарение на финансиската подршка од Бирото за регионален развој преку програмата за рамномерен регионален развој за 2018 година и сите 10 општини од југоисточниот Плански регион со кои Центарот за развој на југоисточниот Плански регион има склучено договор за реализација на проектот изградба на две прифатилишта за бездомни животни. Главната цел на проектот е подобрување на безбедноста на граѓаните во југоисточниот Плански регион преку заштита и згрижување на бездомни животни во регионот. Во текот на следната недела се очекува да се започне со активностите за изградба.